работи уште повеќе македонската реалност, не можам воопшто да бидам релаксирана. Политиките кои што ги водите и спроведувате со буџетот се вџашувачки. Реалноста во која што секојдневно живееме ние заедно со граѓаните е поразителна. Не можам да бидам воопшто релаксирана кога ќе го видам податокот на СВР Штип, дека на патот Штип Велес изминативе 10 години имало 500 сообраќајни несреќи. Изминативе 10 години таму имало 350 смртни случаеви. Или во просек, таму гинеле по 35 луѓе годишно. Не можам воопшто да бидам релаксирана кога гледам дека во изборна единица 3 нема 1 километар автопат. Не можам да бидам релаксирана кога, на пример, ќе ги видам податоците дека во нашиот регион во просек нашите соседи граделе по 30, 40, 50 километри автопат, а Македонија за 6 години направила 7 километри автопат. Ќе ги прочитам. Србија 98 километри автопат, Романија 86, Бугарија 50 километри автопат, Хрватска 22, Албанија 24, дури Косово 34. Овие податоци се шокантни, овие податоци апсолутно не ви дозволуваат да бидете релаксирани. Следна работа, бидејќи, почитувана колешке, зборувавте и за инвестиции. Денес една гротескна изјава за инвестициите имаше и Веле Самак, кој што вели дека опозицијата нема врска од странски инвестиции и него да го консултираме. Бидејќи сте и вие од ВМРО-ДПМНЕ, почитувана колешке, дали може да ни кажете зошто се откажаа од инвестирање во Македонија Биротехник Отоматик Турција, Аквапура Португалија, Искра Словенија, Чебрени Галиште, Бошков мост, Агриленд Израел, Сончев град Израел, ТЕЦ Неготино пропадна, Хилтон Охрид, 60 мали хидроцентрали, Вардарска долина, Виндија Хрватска, Дукат Хрватска, Шишеџам Турција? Почитувана колешке, има ли крај оваа листа на излажани, нереализирани странски инвестиции и нереализирани работни места? Овој буџет, сакав да зборувам и за нереализираните средства од ИПА компонентите. Сме имале прилика да потрошиме 620 милиони евра неповратни европски пари. Изминативе 6 години Македонија повлекла 90 милиони. Се ова, почитувана колешке, се вџашувачки податоци. Нема простор за релаксација овде. Благодарам. За контрареплика јавена пратеник госпоѓа Лилјана Кузмановска. Повелете. Благодарам, почитуван потпретседател.